Грдото пајче. Ханс Кристијан Андерсен. Ах, колку убаво беше на село. Лето. Пченицата жолтееше. Сеното на зелената ливада беше собрано во стогови, а штркот чекореше со долги нозе и штракаше со клунот. Околу ливадите и нивите се протегаше шума, а сред неа големо длабоко езеро. Во таа убавина, како во најгустата шума, една пајка лежеше над јајцата во своето гнездо. Долго ги топлеше, дури и се здодеа од лежење, бидејќи ретко ја посетуваа нејзините пријателки. Најпосле јајцата почнаа да пукаат. Од нив се подадоа главчиња на пајчиња. „Ква, ква!“ викаше пајката, а пајчињата љубопитно разгледуваа насекаде. „О, колку е голем светот!“ викаа радосно пајчињата. Пајката виде дека најголемото јајце сѐ уште не пукнало. „До кога ли ќе трае? Веќе ми се здодеа“, и пак легна врз него. Најпосле пукна последното јајце и од него излезе големо и грдо пајче. Една стара пајка ѝ рече дека јајцето е од мисирка, да го остави и да си ги научи другите дечиња да пливаат. „Ниедно не е вакво пајче, можеби е мисирче. Мора да оди во вода да провери дали знае да плива, па макар и самата да го турнам.“ „Не е мисирче. Колку убаво весла со нозете. Тоа е мое родно пиле. Всушност, кога подобро ќе погледнам, и тоа е многу убаво. Ква, ква, ајде сега, мои пајчиња, да ве одведам кај дворот на пајките.“ Но таму не беа пречекани баш најдобро. „Бре, уште вие ни требавте. А погледнете го она пајче, него нема да го трпиме.“ Веднаш долета една пајка и го кловна во вратот. „Остави го“, рече мајката. „Тоа никому не му пречи. Многу убаво плива, а има и добро срце. Многу долго остана во јајцето. Може ќе се промени.“ Секој ден стануваше сѐ полошо. Пајките го колваа, кокошките го тепаа, мисирките му викаа: „Камо среќа мачка да те фати, море грдо.“ И мајка му понекогаш ќе речеше: „Да даде Господ да те снема.“ На пајчето му здодеа и еден ден избега преку оградата. Кутрото пајче лежеше два дена скриено меѓу тревите во барата. Тогаш дојдоа две диви гуски и му рекоа: „Слушај, другар, ти си грд, но нам ни се допаѓаш. Ајде со нас и стани птица преселница.“ И тогаш се слушна и двете диви гуски паднаа мртви во трските. Пукањето продолжи. Тоа беше голем лов на гуски. Насекаде се криеа ловџии, а кучињата влегуваа во мочуриштето по убиените гуски. Едно куче застана до пајчето, ги покажа острите заби и си замина. „Толку сум грдо, што кучето не сака да ме изеде.“ Пристигна до една селска колиба. Тука живееше една старица со својот мачор и една кокошка. Штом го видоа пајчето, мачорот почна да преде, а кокошката да крека. Старицата го зеде пајчето, мислејќи дека ќе дава јајца како кокошка. Но пајчето не беше среќно и имаше голема желба да плива и да нурка во водата, па си замина. Дојде есента. Лисјата пожолтеа, времето застуде, облаците надвиснаа. Дојдоа црни дни за кутрото пајче. Една вечер од трските излета прекрасно јато лебеди. Пајчето немаше видено толку убави птици, со сјајно бели пердуви, долги и тенки вратови. Тие ги раширија своите крилја и одлетаа кон отвореното море. Пајчето почувствува грутка во срцето. Не знаеше како се викаат тие птици, ни каде летаат, но многу ги засака. Зимата беше многу студена. Пајчето се обидуваше да плива во студената вода, но остана многу мал отвор за движење. На крај се измори, се смири и замрзна во мразот. Изутрина еден селанец го виде замрзнатото пајче, го скрши мразот и го однесе дома. Таму некако му го вратија животот, но се плашеше од децата кои сакаа со него да си играат, да го бркаат, па некако успеа да избега од куќата. Дојде пролетта. Пајчето замавна со крилјата. Тие зашушкаа посилно. и силно го понесоа. Одлета кон водата, а таму од трските се зададоа прекрасни лебеди. Ќе отпливам кај нив, кај тие кралски птици, и тие ќе избегаат од мене, бидејќи сум грд. Но мене ми е сеедно. Подобро да ме убијат, отколку да ме колваат кокошки, мисирки и гуски. Заплива кон нив, но и тие се пуштија кон него. „Убијте ме!“ извика кутрото пајче и ја наведна главата до самата вода, очекувајќи ја смртта. Но ја виде сопствената слика во водата и за чудо не беше црно-сиво пајче, туку прекрасен лебед. Дури сега разбра за својата убавина. Големите лебеди пливаа околу него, милувајќи го со своите клунови. Во градината дојдоа неколку деца и фрлија трошки леб во водата. „Еве нов лебед, овој е најубавиот лебед.“ Старите лебеди му се поклонија. Тој се засрами и ја скри главата под крилото. Беше многу среќен, замавна со крилата и од сѐ срце извика: „И не сонував ваква среќа кога бев кутро грдо пајче.“